Најголемата европска текстилна фабрика, турско-кинеската Вибо Груп, ќе отвори 5000 вработувања, кои се наменети за граѓаните од североисточниот регион. Со оваа инвестиција ќе се подобри индустријскиот развој во североистокот и ќе се намали невработеноста. Од агенцијата за вработување информираат дека во тек е селекцијата за кадрите кои се потребни. Пред се сега работиме само за Паланка, бидејќи таму имаат моментално објект каде што може да вработуваат, има тече селекција. Врзано на ние планови што ги имаат, ние им праќаме соодветни кадри, така да си тече селекцијата, си тече вработувањето, а се надам дека нареден период ќе почнат и селекција за овие објекти што ќе бидат тука во општина Ранковци. Нова канцеларија на агенцијата за вработување денеска беше отворена во општина Ранковце. Поповски објасни дека невработените лица веќе не мора да патуваат до Крива Паланка за да се пријавуваат секој месец. Во иднина сите оние прашања што ги имаат граѓаните до агенцијата ќе може ги постават тука да добијат соодветен одговор, да добијат соодветно упатство, а воедно и да решат некој проблем кој што го имаат. Околу 700 граѓани се водат како невработени лица од оваа општина. Оттука информираат дека со отворањето на канцеларијата ќе ги исполнат очекувањата и условите секој граѓанин да си го најде соодветното место на пазарот на трудот. Тука им селата што гравитираат со општина Ранковце, односно на село Ранковце, во планинскиот дел кои патуваат по 20 км до Ранковце плюс 20 до Крива Паланка, така да ќе биде во голем дел намален. Активните баратели ќе имаат можност следниот период да се информираат и да се пријавуваат за бесплатните обуки што ги нуди агенцијата за вработување.